Прехранбените компании можат да останат без субвенционирана струја ако се докаже дека не ги намалиле цените на храната. По реакциите во јавноста дека храната не поевтинува, министерот за економија Бектеши посочи дека заедно со пазарниот инспекторат прават анализи кои ќе бидат готови на крајот од месецов. Ако се докаже дека одредени фирми и покрај договореното со владата за намалување на цените до 13% не направиле корекции, ќе останат без поволностите, а парите кои се трошат за нив ќе се искористат за други мерки за помош на граѓаните. Има одредено намалување, ние сме кажале дека намалувањето би требало да се движи од 7 до 12 и 13% за одредени производи. Одредени домашни производители веќе ги намалиле цените од 7 до 12%, за жал некои не ги намалиле цените и би требало кон крајот на овој месец да имаме конечен извештај од страна на државен пазарен инспекторат и согласно тој извештај ќе се донесат одредени одлуки. Во неделата поради падот на температурите, домакинствата и малите потрошувачи потрошиле повеќе струја од очекуваното пошто се појавила дупка, за која и сама била принудена да влече од европската мрежа. Ово е образложението на првиот човек на Државни електрани Васко Ковачевски, зошто е сама на 5 февруари ненајавено од мрежата повлекла 820 мегават часа. АД е сама повлече од системот 820 мегават часови енергија за Еванахом, значи за граѓаните и малите потрошувачи, но истовремено сакам да ви информирам дека во истиот тој период, заради стабилност на системот, ЕСМА испорача дополнителни 1025 мегават часови во системот, за да не крахира или да се намали снабдувањето. Од ЕСМА тврдат дека од 1 јануари до сега производството на струја е зголемено за 40% во однос на истиот период лани. Ако добрите резултати продолжат, надлежните не очекуваат од 1 јули струјата повторно да поскапи. Предвидено е ДДВ-то да се зголеми на 18%, но се разгледува можноста да остане на сегашните 10%. Анализите ќе треба да покажат и дали поради вишоците произведена струја кои се очекуваат во месец мај, ќе може да се врати и ефтината дневна тарифа.